До мене се наоѓа една прекрасна маска која што е дел од Злетовскиот маскен бал. Едно големо здраво, како се чувствувате под маски? Супер. Денеска имаме навистина малку потопло време. Да, супер. Што е претставува вашата маска? Нашата маска е Феникс, тоа е митолошко суштество кое се издига од пепелто. Како дојдовте до идеја, кој ги направи овие прекрасни костими? Идејата дојде од нашата класна, а костимите ги правевме заедно со класната и со родителите. Колку време тоа се подготвувавте, правевте? Па околу еден-два месеца. Околу два месеца. Околу кореографијата која ја подготвуваше? Па исто сами, заедно со наставничките и така. Колку ученици се вклучени во маската? 21. Уште една прекрасна маска е до мене, која што е дел исто така од Злетовскиот маскен бал. Како се викаш ти и што претставува вашата маска? Јас се викам Божидар Арсовски, а нашата маска претставува Ел Кондор Пас, кондор, најголемиот орел во светот. Колку ученици се заедно со тебе дел од оваа маска? 20 ученици. Вкупно 20. Од кое одделение? Од четврто еден одделение. Како се роди идејата да направите оваа маска? Ви помагаше ли некој за овој прекрасен костим? Не, на наставникот му текна да направиме маска и он ја избра оваа маска. Колку време се подготвувавте? Подготвувавме се околу еден месец. Еден месец. И веќе сте спремни и претпоставувам дека ќе освоите прво, второ или трето место? Трето. Одлично, со среќа. Уште една прекрасна маска која што е дел од Злетовскиот маскен бал годинава, се наоѓаме пред Подрачното основно училиште Кирил и Методи во Злетово, каде што за неколку минути, како што кажавме, стартува дефилето низ злетовските улици. Што гледаме позади нас? Ние сме Фламингоси и ананаси, маска од Основното општинско училиште Никола Кајов Пробиштип, осмо одделение. Што претставува маската? Па, фламингоси и ананаси, луд летен танц. Да. Каде ги најдовте овие прекрасни костими, кој ги направи? Сите, се што гледате правевме сами. Сами, потполно сами. Наставничката не помагаше воопшто? Па да, помагаше, ама се ова е наша идеја и наше дело. Околу кореографијата? Исто се сами правевме. Колку време ќе трае вашата кореографија? Околу 3 минути. Околу 3 минути. Што очекувате? Победа, прво, второ, трето место? Па, не сме тука за награда, но би било добро ако земеме. Здраво, кажи ни како се викаш ти? Јас се викам Лука. Кое одделение си? Пето одделение. Пето одделение. Во што си облечен? Сме облечени во Алиса на земјата во чудото. А од каде овој прекрасен костим? Овој костим ми дојде идејата од лектирата Алиса на чудото. Ја имаш читано лектирата? Да. Како ти се допаѓа? Многу убава лектирата. И затоа реши да направиш и таква маска. Да. Колку ученици има позади тебе? 13. 13, цело одделение, така? Ние цело одделение сме 14. 14. Очекувате некоја награда? Да. Еве уште една прекрасна маска која што е дел од Злетовскиот маскен бал. Како се викаш ти? Викторија. Викторија, ти си облечена во што? Во девојка. Да. Да. Како се вика вашата маска? Дали си сама девојка или имаш џокери? Џокери се. Каде се другите џокери? Таму, да. Да, се подготвуваат за дефилето. Да. Накратко, што претставува маската, колку ученици има, кое одделение? Ученици има 10. Да? Од седмо, еден. Еден, ние. Да. Колку време, како се подготвувавте, колку вежбавте? Два дена. Да? Кој ви помагаше околу тоа? Наставникот. Дури за два дена подготвивте све? Да. Браво, одлично. Најверојатно и прво место ќе освоите вечерва. Да, фала многу. Уште една прекрасна маска која што е дел од Злетовскиот маскен бал овде. Здраво, што гледам овде? Памук, што е ова? Ова е капки. Капки? Да. А, од каде се дојдени капките? Од солзи или од дожд? Од дожд. Од дожд. Многу дожд, многу мокри. Колку ученици, од кое одделение? Трето одделение и 15 деца. 15. Колку време се подготвувавте? Па 10 дена. 10 дена. Кој помагаше, учителката, родителите? Да, родителите. Родителите. Браво. Здраво, уште една прекрасна маска на петка, може? Па силно, може посилно? Е, така, браво. Што е ова? Поде рака на кој што те сака. Имаме и песна, се надеваме дека ќе победиме. А прво место, второ или трето? Па второ. Второ, одлично. Колку ученици, колку другарчиња се заедно со тебе во оваа маска? 20 ученици, маската ни е поде рака, сите сакавме таа да ја направиме, заедно ја правивме и така. Учителката помагаше, родителите? Да. И тие помага и вие заедно направивте, така? Да, да. Честитки. Со среќа. Поде рака. Summer jam, bronze skin and cinnamon tans. Whoa, this ain't nothing but a summer jam. We're gonna party as much as we can. Уште една прекрасна маска. Премногу маски гледам овде на Злетовскиот маскен бал вечерва. Што е ова? Кој ќе ми каже, ти? Јас. Ајде. Здраво, ние сме бомбончиња, исти по боја, но различни по боја, но исти по вкус. И со тоа ние сакаме да покажеме дека иако нема исти луѓе на овој свет, сепак сите се исти. И покрај тоа, и расата и верата. Дали сите се еден исти вкус или имаме различни вкусови? Исти е вкусот на сите. На сите. Вкусот е? Исти е вкус. Ама каков? На што? На пролет? На чоколадо! Ау, одлично. Прво, второ, трето место е ваше? Па се надеваме прво. Со среќа. Fiesta de